Другарство големо. Александр Саша Трайковски. Брзаме и трчаме. Ние сме правачиня, щото го ни задзвони првиот училищен час и учителката не повикува со својот нежен и милозвучен глас. Кога мама и тате на работа одат, мене и мојот батко во училиште не водат. Баба и дедо дома, планови и стратегии кројат, како по часови да не земат, минутите нестрпливо ги бројат. А ако ни заврне, дожденцето љубопитно, сите по чадорчињата своји се кријат, и ранчињата, што малко им дзиркаат, капките дожд им ги мијат. Како братчиња на секаде сложно си одиме, а до вербата и љубовта заемна, со нас по патот си ја водиме.